Имаме голема чест да проектот кој што е од национален интерес, а во реализација на Институтот Европа за ТВ Скопје, со поддршка на Министерството за култура, токму го отпочнеме со реализација на планината Плавуш во околината на Валандово и токму во моментов се наоѓаме пред манастирот Свети Ѓорѓија. Инаку во оваа околина има бројни локалитети, а тука сме за реализација на проектот Иднината на Валандово. Младите ја развиваат свеста и љубовта кон сопствената култура, наследство, традиција и богатство, свеста за своето Валандово. Имено станува збор за проект од мултидисциплинарен карактер во кој што се вклучени поголем број на профили, археолози, историчари на уметност, педагози, социолози, психолози, правници, фотографи, сниматели, економисти, оделенски наставници и педагози. Имено потребата за развивање на свеста за сопственото културно наследство и традиција и култура токму треба да започне од најрана возраст и од таа причина тука во овој проект се вклучени, односно ќе бидат вклучени децата, младите, наставниците и сите граѓани кои што гравитираат во општината Валандово. Проектот ќе биде реализиран од месец април до декември 2019 година, од причина што знаеме дека Валандово и околината е територија која што изобилува со бројни културни локалитети, споменици на културното наследство, ќе имаме бројни трибини, работилници, посета на самите локалитети, меѓутоа имајќи во предвид дека најголем дел од експонатите во Археолошкиот музеј во Скопје токму потекнуваат од Валандово и Валандовско, голем број на деца, млади, наставници и граѓани исто така ќе го посетат Археолошкиот музеј. Се очекуваме дека ќе имаме голем број изработен промотивен материјал, како и документарен филм, кој што повторно велам дека ќе биде во функција на развивање на свеста за културното наследство и традиција што го поседува Валандово и околината на Валандово. Голема благодарност и на општината на Валандово, посебно на градоначалникот господинот Перо Костадинов, од причина што покажа голем сензибилитет да токму ваков проект, повторно ќе кажам, од национален интерес, кој што е поддршка на Министерството за култура, го поддржуваат не само општината, туку тука и Домот на културата, како и на трите основни училишта, едното средно училиште кои што гравитираат на територијата на општина Валандово.